Благодарам, подпредседателе, почитувани колеги, премиер. За разрешувањето на претходните министри не слушнавме ниту еден збор, ни причина, зошто, како. И мислев, ајде сега за овие кои што ќе биле уште подобри, ќе слушнеме за сите кандидати кои што ги наведе по некој убав збор. Зошто Кренар Лого е подобар од Тупанчевски, зошто Фатмир Меджити е подобар од Беким Сали, зошто Азир Алиу е подобар од... Се извинувам, не го запамтив името. И така натаму. Зошто овие кандидати имаат подобри перформанси, менаџерски, за само 10 месеци, па нека и една година, да успеат да ја закочат Република Македонија во нејзиниот слободен пат. Република Македонија, почитувани граѓани, е во слободен пат. И ако неспособниве останат на власт, така ќе тресне, се плашам искрено, како македонка, да не се распарчи, само не знам на колку дела. И дали ќе можеме после да ја составиме на начин на кој што е предвидена во Уставот на Република Македонија. Демагошки памфлет, демагошки говор слушнавме. Развој, економија, ова, она, ама никако да се каже дека за тоа имаме само една година, не цела. Значи 10 месеци. Рече, само со една работа се сложувам, дека да има, некој сака да има очај и црнила во Република Македонија. Премиере, ја не знам дали имате излезено од барокната влада, дали имате излезено, дали сте биле во маркет, дали се движите по улица, за да видите колку црнила и очај има кај граѓаните, колку сме несрекни како нација. Имаше и едни истражувања дека Република Македонија е најнесрекната држава и најнесрекна нација во Европа. Очај, да. Во очај најде премиерот се смее. Си гледаат видеото со министерот Бочварски ли го гледате за 1300 километри автопат. Јас се возев минатата недела Кичево Охрид, за кој што велите дека е 90% направен, па си велам, луѓево, сте биле ли на патот, сте го возеле ли, таму кај Ботун, еве да ја искористам приликата тука, таму кај Ботун, ноќе, најголем број на сообраќајки имало, барем на ограда да ставите, да спасите човечки животи. 1300 километри автопат, па, знаете како, ај нашата интелигенција се знае мислењето ваше за нас, ама на граѓаните толку да го подценувате? 1000 си викат 1300, бе 2 километри до Блаце не направивте. 2 километри до Блаце не направивте. 1300, срамота. Срамота. Туку да се вратам на ова. Говорот на премиерот, стабилност, честност и замислете, кажа енергетска револуција. Некако тоа зборот револуција, новиве коалициони партнери на Пазар 3 многу често го употребуваат, не знам колку е тоа европски. Излегува директорот на МЕПСО и вели крадеме струја повторно од европската мрежа. Крадеме струја. За таква ли револуција мислевте, премиер? Не го велам тоа јас. То директорот на МЕПСО го кажува на национална телевизија и ве прашуваа новинарите, не им одговоривте. Вчера слушам повторно набавката на газ ќе се прави по фиксна цена и повторно милиони евра од джебот на граѓаните ќе одат пак кај бугарите. Кој што чини најстратешки партнери ни се бугарите, се кај бугарите. И ајде да видиме стабилност, честност, предвидливост, разум, знаење и така натаму. Што значи? Инфлација на највисоко ниво дома, лидери во регионот. Дефинитивно, по статистики, по анкети.
Литар масло за јадење е поскапо за плюс 150%. Од изборува за качена плата, за покачени пензии. Сите тука имаме пензионери, па сигурно ви кажуваат колку многу уживаат во розевиот свет кој што ви го представува тука Ковачевски и новото огромно мнозинство. Литар млеко за сите е поскапо, само за производителите е истата откупна цена. Ги спомнавте тука и земјоделците, па да ви кажам, проверете го овој податок, новите критериуми за субвенции предвидуваат 3 тона пченица, тоа во овчеполието е невозможно. Е, вака прави премиерот. Му е гајле. Е, сега, почитувани мои земјоделци овчеполци, нема да можете да земете субвенции, затоа што едноставно критериумите кои што ги смислеле европјаниве се невозможни за вас. Додеме понатаму, килограм шеќер е поскап за плюс 100%. Бензините. Па добро, се изучивте рекет да правите, го знаеме тоа, ама нели велите дека имаме држава, а каква држава имаме, најдобро знаат граѓаните на Република Македонија, а особено македонците. И бидејќи, наставниците ги спомнавте, добија лажно покачување, инфлацијата им ги изеде парите, пензионерите исто така, и минималната и просечната плата, инфлацијата им ги јаде парите, господине премиер. Кренар Лога го предлагате за министер за правда. Јас се надевам дека од утре Кренар Лога, кога ќе отиде во Министерството за правда и кога ќе направи, ако има воопшто што да направи примопредавање, дека веднаш ќе ги затвори бугарските клубови затоа што нели истече рокот, не ги сменија имињата, рековте пред малку дека ќе ги затворите, да видиме дали ќе ги затворите. Е сега како Кренар Лога ќе се справи со владењето на правото, корупцијата, криминалот за 10 месеци? Баш ме интересира да го видам. Фатмир Меджити во здравството, дали утре, уште одма, ќе набави пари за пациентите со цистична фиброза. Ама веднаш, значи утре да објавите имаме пари за пациентите од цистична фиброза. Лекови кои што недостасуваат за болните од рак. Веднаш, а не да ги праќате во Косово, а не да ги праќате во веледрогериите, одете во Пановски, одете ваму. Не. Државата е таа што треба да ги обезбеди. Дали овој министер ќе направи ревизија и веднаш директорот или директорка во Прилеп да си даде оставка за случајот кој што вчера жена која што починала од некоја бактерија која што се учела само во книгите. Немало искоренета, била само во книгите се учела. Е, таа жена починала од таква бактерија. Платите, дали ќе ги покачите? Скандалот со ФЗОН, дали ќе се расчисти, хакери биле, не биле, се дадени пари, не се дадени, колку пари, кој крадел, како крадел, ако се сеќавате. Уште Мила Царовска рече 500 милиони евра фалат во ФЗОН, ама ја заќутеа овие главниве во коалицијата, што сега ја поддржуваат овие понеглавните. Азир Алиу, информатичко општество. Иначе скоро сите предлози, како што кажа и мојот претходник, имале некаква допирна точка или работеле за режимот, за овој дел од режимот. Например, Азир Алиу има навистина импресивна биографија од она што успеав да прочитам и од 2013 до 2017 работел во кабинетот на Никола Груевски. Сега тој како ќе се справи со оваа европска матрица ќе видиме. Дали ќе се зафати со сериозна дигитализација во општеството, што ќе направи со балансерот, бидејќи, да кажеме, сега во моментот течат огласи во Источна Македонија, каде што се бараат албанци, а и самите знаете дека не може да ги најдеме таму. Каја Шукова да видиме со животната средина, како ќе се справи и така натаму.